Srdečan i topel pozdrav од новогодишното и божичното издание на Живот со стил, каде што имаме прекрасни интервјуа со две големи наши балкански звезди. Тијана Дапчевиќ и Тони Цетински во Живот со стил за ова новогодишно и божично издание. Тука се темите и прилозите кои што ги подготвивме токму за вас. Уживајте овие 30 минути за среќна нова 2014 година. Јас сум опуштена, доаѓам од аеродром. Како дел сви Дуправка тебе? Ја не знам ја ова ексклузива, што е, и ја нисам причал. Се поголеми шмитли, дали Скопјанките или Белгород Јанките? Се Кумановки, Кумановки се највеќе шмитли. Во комбинација со чипка, кожните детали се тука, доста се кожните елементи застапени, дали се работи за здолниште или фустани. Во секој случај, најмногу фустаните се во трен. На Титанику е било пуно луѓе кои се били здрави, али се имали среќе. Клучеви за кола? Не. Srećna nova godina svima, nek vam je srećno večno. Voli vas Toni. Mercedes-Benz, the first feminine fragrance. Новогодишно расположение во Живот со стил, на мое големо задоволство, Тијана Дапчевиќ. Добро дојде, директно слетување од Белград за Живот со стил. Добро те најдов, да, многу ти благодарам што ми се јави, што ме покани. Јас се извинувам заради мојот аутфит, воопшто не ти парирам со таа вечерња халина, да не речам фуста, на ке речам, јас сум опуштена, доаѓам од аеродром. Меѓутоа, да, ние го почитуваме тоа што директно од аеродром се гледаме овде. Да. Благодарам. И сега, кажи ни, кои се поголеми шмитли, дали Скопјанките или Белгородјанките? Кумановките се највеќе шмитле, дефинитивно. Како е на Силиконска долина во Белград? Веројатно ме прашува за Страхен Чабана улица. Не, ја сакам нешто многу. Много, ја сакам преку ден, кога нема никој по кафулињата, али навечер не нешто многу не обичам. Има едно место до душа кое што се вика Пастис, кое што се наоѓа на улица Страхин Чабана, е таму сакам. Имам обичај да отидам со пријателите и да се напијам едно чајче. За талентот, достигнувањето, успесите, ќе зборуваме во една поопширна емисија на Кога Живот со стил. Кога ќе дојдеш во Белград? Ти благодарам на поканата, тоа ќе го сториме во новата 2014 година. Едва и чекам. Како помина тие на професионален план и на приватен, се разбира оваа 2013 година? Сјајно. Навистина, прекрасно, многу убави моменти ми се случија во 2013-та. Дури 4 сингла, кои што ги издадов сама за себе. Значи, немам ни една издавачка куќа позади себе. Значи, 3-4 улоги во сите можни, неможни театри во Белград. Се работи за представата Пукла Брука, така? Меѓу другото, да, и представата Пукла Брука, каде што е остварив улогата на Боса, по текст на Душан Јанковиќ. Тука ми е партнер Милорад Дамјановиќ, иначе му е многу добар пријател и човек кој што е еден од поталентираните млади глумци од младиот нараштај. Инаку го држи репертоарот во Београдско драмско позориште. Оваа представа ја дочека светлоста на денот во април месец оваа година. И многу сме успешни, патуваме по целиот регион, дури бевме во Македонија. Бевме во Радовиш, бевме во Виница на фестивалот ин Виница Веритас. Многу убаво не дочека. Малку ми е жал и малку сум тажна што никој не повика до сега да играме во Скопје.
Што не. Меѓутоа нека биде покана или апел во новата 2014. Ајде, зошто да не? Погледнеме твоите. Зошто да не? И Пукла брука, да, и Пукла брука каде што ја играм главната улога, ликот на боса. А сега од неодамна на 14 декември беше премиера на нова реанимација, има обичај Милица Кралј, режисерката на представата, маратонците го трчаат по честниот круг. Чувен текст на Душан Ковачевич, направи Милица Кралј направи адаптација како и режија на представата, каде што јас ја играм Билја Питон. Се живее ли живот со стил од музика, се живее ли живот со стил од актерство, од глума? Стилот не можеш да го купиш. Не можеш да отидеш у Тинек или у Веро и да кажеш добар ден, дајте ми 200 грама стил. Со стил се раѓаш. Неодамна сватив дека и можеш и го, не сватив, него го научив моментот дека стилот и се учи, ако сакаш да го научиш. Постојат многу луѓе кои што излегле од таму, а тоа, тоа таму никогаш нема да излезе од нив. Да. Така што постои живот со стил и со актерството, и со музиката, битно е како ќе се организираш. Новогодишно расположение во друштво на Тијана Дапчевиќ. Малку ќе те потрошам околу семејните теми. Да, те слушам. Повеќе од 13 години си во брак со твојот драг сопруг Милан. Да, повеќе од 13 години, да, але многу години. Тежок ли е патот за една успешна, хармонична семена врска? Знаеш како ја обично, која ќе ме прашаат, кој е тајната на успешниот, вашиот успешен, среќен брак? Ја да знаев дали да има тајна, ја ќе напишев прирачник до сега и ќе згрнев многу пари. Кој е клучот? Знаеш е, целата приказна е околу тоа, околу љубовта. Ако ти не се сакаш, ако не постои љубов, не постои ни компромис, не постои ни разбирање, не постои ни почит, не постои ништо. Значи, ако ја нема љубовта, не постои ништо. Ние се сакаме и понатаму како првиот ден. Кој имате прекрасниот син Бук, кој што веќе има 4 нешто години, така? Сега 5 години ќе, да, сега 5 години ќе правиме. И он, ја 38, он 5. Според она што го изјави по медиумите, дека нема да остане сине единец Вук, дека понатаму нели планирате... Знаеш како, не може тоа да се планира, тоа ако се случи, добродошли. Така е, така е. Вук има многу афинитети спрема музика, па највише спремам, па спрема сцена, спрема сцена. Спрема сцена, некој кој ќе го прашаш што ќе бидеш, кој ќе пораснеш, вика диригенту главном. И нон-стоп глуми, мора да биде во центарот на вниманието. На мајка дет, како ти кажам. Тијана Дапчевиќ за нова година на плоштата. Да, да. Како ја доживува и конечно, нели? Конечно, конечно, после толку години во својот град пеам за нова година. После 20 години колку се бавам со јавнава работа, со шоу бизнисот, и многу се радувам што за прв пат после икс време ќе бидам и со Милан, и со Вук, и со мајка ми, и со татко ми, и со Тамара, сите топта на купче. Така да се сум и патетична, али многу, многу се, баш се радувам што ќе бидеме заедно. Кои убави работи ти се случија, ќе кажа, нели, актерските... Да, актерскиот момент, нови песни, уште една многу убава работа која што никако не смеам да заборавам, која што ќе се оствари во 2014 година во мај. Одбрана сум од страна на Македонска телевизија да ја представувам мојата земја оваа година на Евровизија во Копенхаген, Данска. И тоа е исто многу битен момент и многу убав момент и многу голема одговорност и многу голема чест, и ќе дадам се од себе да го осветлам образот и да направам спектакл на сцената и да направам журка за тие 3 минути, пошто е тоа само 3 минути од мојот живот, а за оваа земја значи многу, а значи и за мене на крајот на криштата и за моето CV. Така што е тоа оно што е исто многу, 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 многу убав момент. А сигурна сум дека ќе влеземе и во финале и дека ќе бидеме во првите 10. Како вело, стискаме палци за Македонија и за Тијана Дапчевиќ. Апсолутно. Ей, глупо мушко моје, овако ствари стоје, за љубав твоје мало је, јер увек не
bitna nova 2014. godina, vo društvana Tijana Dapšević. Tijana, da li viruvaš Bodenom raz? Da. Da? Koje je najubavio podrok? Koji što si go dobila za nova godina? 2009. godina, na početok od godinata, go dobiv Vuk. Taka. Da je živi, zdrav, pitan. Ljubi ga, majka u vojsku će majka da ga šalje. Tijana Dapčević, ja si imam jedno golemo iznenaduvanje za tebe, ne jedno tu po dve. Kje bi da bila na Baba Mrazica, verovaš je Baba Mrazica i tuka pod Elkava imam... Lele ima pokloni, da ne rečam podaroci, jak je rečam. Eto tak. Ova je od našeg prijatelja Češki kristali od Preciosa. Za jedna Preciosa, kako tebe, sestra ti veće imaš podarok od naših prijatelji. Ja smislam da kak ti go pogodime tvoj stil. Da. Ova može biti treba tvoja supruga. Wow, prstenče. Povelete. Lele, hvala. Lele, koliko je ubavo. Da li sme go pogodile? Kako ne bre čoveče. Odlično. Au, prekrasno. Lele, hvala. Hvala, Maco. Ušte nešto? Da. Ima ušte nešto? Mažite luduva ko Mercedes. Au, kako ova se slika, Lele, hvala mnogo. E pa srednja nova godina od naše prijatelje Mercedes Benz koji što ima ogromna promocija Vokana po Franciji. Ključevi za kolo? Ne. Ke mirisaš. Da. Parfem. Može da go... Така да го отвориме, значи ова е за твојот сопруг. Да? Да. И машки парфем? И за Миле ли има парфем? Вау! Ова е Mercedes Benz. И имаме уште еден. Знаеш дека ми се допаѓа. Можеш одма да го. Много ми се допаѓа. Ова може да го вратиш на Миле. Да. И ова е веќе женскиот кој што можеш да си го пробаш. Мислам дека ќе го задоволиме својот вкус. Найс! Онака чисто убаво мириса, да. За една жена со стил. Фала многу. Благодарам за одвоеното време во Живот со стил. За крај и за публиката на Живот со стил. Твојата порака, совет за среќна нова. За среќна нова, па многу здравје, среќа, убави моменти, љубов, благосостојба. Да ги слушате и понатаму мама и тато и да гледате Живот со стил. Благодариме овде што. Бај! Ово е земја мој слова, ово е небо пуно звезда, лети се и без авиона, лети за кукавиче гнезда. Ова Живот со стил емисија, ова новогодишно издание, наша препорака ќе биде значи линијата на мажи и на жени, парфемот Mercedes-Benz. Погледнете. Брендот Mercedes-Benz имаат незаменлива историја во создавање луксузни автомобили, дефинирани од страна на нивната уникатна елеганција, карактеристична за безвременски стил и извонреден харизматичен дизайн. Mercedes-Benz покажа дека се многу повеќе од автомобил бренд. За припадниците на посилниот пол, Mercedes представи нешто необично, поразлично. Нов парфем кој едноставно го нарекоа Mercedes-Benz Perfum. За ова одбра да се комбинираат цитрус овошје меѓу другото, бергамот од Калабрија и мандарина портокал од Италија. За подобрување на овој парфем на дизајнот, лименката јасно ги изразуваат Mercedes-Benz вредностите на брендот. Елегантни линии, техничка експертиза, функционалност, ергономијата и перформанси. Со познатиот амблем на брендот Mercedes-Benz. По воведувањето на својата прва линија за мажи, Mercedes-Benz го зајакнува своето присуство од страна на отворањето на нова тоалетна вода, интензивна за мажи. Mercedes-Benz Intense. Со софистициран мирис за да ја нагласи неговата посебност. Мажите да бидат луксузни и модерни. Германскиот производител на автомобили одлучи да се приближи и на дамите. Амбалажата на парфемот изгледа софистицирана. Парфемот го сочинуваат неколку мирисни ноти. Од освежувачкиот бергам, праска, цветни ноти на мимози и пачула, па се до ванила. Мерцедес тврди дека бил инспириран од модерни шик жени со отворен ум.
Mercedes-Benz се незапирливо врзани за модата и тоа е причината зошто Mercedes-Benz спонзорира на 30 модни настани низ 5 континенти. За поддршка на модната индустрија преку својата постојана креативност. Mercedes-Benz стана препознатливо лице во светот на модата за луѓе со стил. Ете, јас морам да кажам за луѓе со стил и за оние кои што знаат да живеат како што треба. Јас го одбрав мојот Mercedes-Benz парфем, кој што уште еднаш ке напоменам дека го имат единствено во парфемериите Шац. И светна нова година уште еднаш. Поздрав до нашите пријатели. Како те осви дуправка тебе? Ја не знам ово ексклузива, што е, ја нисам причал. На Титанику е било пуно луѓе кои се били здрави, али не се имали среќе. Во комбинација со чипка, кожните детали се тука, доста се кожните елементи застапени, дали се работи за здолниште или фустани. Во секој случај, најмногу фустаните се во трен. Среќна нова година свима, нека вам е среќно вечно. Воли вас Тони. Многу модни совети, предлози, многу стилски решенија, такви ќе бидеме и во новата 2014 година. За дочекот на новата 2014 и за весели празници, имаме одлично стилско решение од нашите пријатели бижутерија B-Pink. Во тоа ни помогна и нашиот модел Сара Танаска, која што ни приреди одлично шоу, видео, едиторијал во една долна, ексклузивна облека, токму од нашите пријатели. Уживајте во прилогот Живот со стил препарачува во Живот со стил. Една од најголемите хрватски звезди немаше среќа во првите два брака, ама затоа верува во трета среќа. Ексклузивно интервју со Тони Цетински, која што го направивме на Хрватската ривиера во градот Риека, во ова новогодишно издание на Живот со стил. Нас је сму, сутра нисму, свете марке, свити новци, сво богатство, све је пролазно. Дођу многи, многи.
Предновогодишно расположение во градот Ријека во Хрватски, повторно на моје големо задоволство, една од најголемите хрватски звезди, Тони Цетински. Здраво, добро дојде, добро те најде во хотелот Боновија овде во Ријека. Честитам прво за веќе твојата зарученица, свршеница, господица Дубравка, веќе господја Дубравка Дујич и честитки за трет брак. Дубравка Дујак, да. А тоа, ние још, али овај... Па да, трета среќа, валда. Така се вели, нели, трета среќа. Тони, каква поука извлече од претходните два брака? Се уште веруваш во институција брак и, на кратко, значи, пред новогодишно, нека биде рецепт, едно охрабрување или формула за среќна врска, за среќен брак? Ја никад не ќе престат веруват у љубав и тоа се показало точним, јас сам стварно сигурен, да не би сигурно трети пут оно, некога запросио, да не сам сигурен. Може чак најсигурнији, сигурно сам најсигурнији до сада. У првом браку сам био премлад, други брак е било една прекрасна веза од 8 година, па смо тек онда ушли у брак. Ово е сада нешто што сам она, некако, знаеш, кад си у пубертету мало, па размишляш какав тип цуре би хтио имати. Онда дојдеш у други пубертет и онда сретнеш таку цуре, тако ми се мене десило. Како те усвои Дубравка тебе? Ја не знам ово ексклузива, што е, јер ја нисам причал. Ја овде нисам благодарам. Да. Изузетно драга особа, добра цура, велики борец кроз живот. А што е најважнија, имам мир у кучи, имам све среќено. Сад имам баш оно класичну праву женску дома, која се стално маже с кремицама, стално се тушира више пута дневно. Стално е с тим неким женским стварима заокупљена. Напокон идам у шопинг са женом некаком, која стварно гледате хајнице. Права класична женска. Па и ти не си далеко от тоа, многу го мирисаш, да знаеш. Хвала. Те направи човек со стил, може би. Па добро, јас увек тоа пазио само. Наравно да е лепо имат кре себе цуру која е и модно освештена и која зна за некако стајлинг сложити себе и мене. Добра е, добра е. Благдан или Божич на македонски веќе кај вас, католички Божич, сречни празници. Каде ке го поминеш Божич, дали повеќе сакаш со своји домашни или во домашна атмосфера, или повеќе ке го поминеш со добра музика? Божич е увек кучи. После Божич опет да станемо далје. А оно, камин, у Истри, камена куча, камин, дрва, оно, крскање, па колачичи, кексичи и то. За нова година слушнам дека ќе бидеш во Белград, во интимна атмосфера? За нову година сам прво дочек у Пореќу, ту, на тргу, и онда улазим у ауто и идемо за Белград. У Белграду смо првог и другог у касина клубу. Добро. И кажи ми, што ќе се посакаш себе си за нова година 2014-та, што сакаш да ти се случи? И што ќе посакаш на публиката, на македонската публика? Ја желим вама здравје, тоа е прво. Али можда чак и среќа е битнија. Као што увек кажем, така и ове године, на Титанику е било пуно људи кои се били здрави, али су имали среќе. Значи, твоја формула за среќен живот каква би била? Здравје и среќа, најбитнија. Остало све можемо сами, док можемо. Тони, кога да те очекува македонската публика во Скопје со концерт? Дали еднаш ке се договорите со менеджерите во Македонија? А договарамо се веќе не знам колку година и сад се као нешто се финишира за... Па, ја мисля, че почетком године бити напокон. Једва чекам тоа, затоа што Скопје веќе дуго чека и ја чекам дуго. Конечно и јас да те видам во Скопје, не само јас често пати да дојдем овде во Ријека. Среќна нова година, те молам и ке ни кажеш ти среќна нова година за публиката, за македонската публика на Живот со стил. Благодарам за одвоената време. Може и да ни запееш малку. Среќна нова година свима, нека вам е среќно вечно. Воли вас Тони. Опет си побјенила, љубав ме прави слаби жена си вјенила, срце да заварам пиќем, па да постанем, храбар и лажнов ти мушки, обсујем се. Oh,
dashing through the snow in a one horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring. Srednji novogodišnji i božićni praznici od Butika od VIP koji što se naši prijatelji ova sezona na život su stili, slobodno možem da kažem neka se pioniri vo modata vo Skopje. To kaže ni vidje vo ta rabota, potvrda za to da ima odličan stilno oblekuvanje, potočno devojketa vo Makedonija vidite se oblekuva generalno vo Butik od VIP. Za potvrda ke ni objasni, ke ni kaže menadžer od Butik od VIP, Milica, dobri dede vo život su stil, imat li Makedonkete stilno oblekuvanje prva? Мајно пе, добро вечер до сите ваши гледачи и благодарам за убавите зборови. Можам да и пофалам генерално последниве години дека се следи еден повисок тренд и дека секако дека постои стил на облекување за кој што ние сме секако тука да им помогнеме. И да, се осеќа тоа дека се движиме во еден нагорен тренд. А се следат модните трендови, светските трендови. За новогодишната ног, најмногу оваа сезона се застапени нели постанчињата во комбинација со чипка, кожните детали се тука, тоста се кожните елементи застапени, дали се работи за здолниште или фустани. Во секој случај, најмногу фустаните се во тренд. Така. Да. Веројатно преовладува оној момент на оние светки, црна боја, посвечени моменти. Што е со аксесори, со накид? Кога сме кај аксесори, најмногу доминира златната нијанса, значи тука се оние по-големи, по-масивни накити, златни ланци, исто така и за обетките, алките се исто така во тој стил. Значи златното преовладува, не го изостанува и себениот дел, меѓутоа елементите се златни, да. Дали модно се освесени на време, со тоа што значи нели месец декември, месец на купување, на шопинг, на подароци, или го чекаат последниот момент за шопинг овде во Скопје? Морам да давам една приметба дека оваа сезона некако беше по на време све почнато. Сигурно тука допренесуваат оние нели послаби од работа. Некако се тргна порано, не е она гужва пред новогодишна да е секој 5 минути пред нова година. Значи цел месец имаме континуирано растеретено, не се навали така натаму што беше случај претходните години, се беше некако во 5 до 12. Сега оваа година осетивме малце растеретување. Тоа значи дека веќе си го решиле повеќето македонки проблемот со облекувањето за новогодишна ноќ. Среќни празници уште еднаш од името на Живот со стил. Што ќе се носи следната 2014 година? Наредната година нема многу отстапки од тоа што е сега во моментот. Значи, понатака, нели, се темните нијанси, бордото, зеленото, чипката, кожата. Сега, во пролетните веќе месеци, ќе идеме со посветли бои, тоа се тука попастилните и така натака. Среќни празници на вас, се најубаво. Домот што го заслужувате е во Адора Инженеринг, градежен лидер во Македонија. Во елитните објекти на Адора Инженеринг, во аеродром и центар во Скопје и Билјанини извори во Охрид, ќе живеете безбедно, квалитетно и економично и ќе трошите енергија и пари за грејење 6 пати помалку од порано. Купениот елитен стан од градежниот супербренд Адора Инженеринг е вашата најцврста валута и најсигурна инвестиција за иднината. Mercedes-Benz, the first fragrance for men. Невидена наградна игра на Елит Кафе. Отвораш, уживаш и супер награди добиваш. 7 скутери, 7 4-цикли, 15 детски соби, машини за перење, електрични шпорети, лед телевизори, пегли, правосмукалки, велосипеди и уште многу други награди. Толку повеќе во кафе уживаш, толку повеќе награди добиваш. Елит Кафе, на здравје кафе.
Novogodišnji zabavi za dočekod na 2014. godina je uspješan završetok na ova 2013. Život со стил беше дел од коктел забавата на градишната компанија Adore Engineering Skopje, која во 2013. Завршува со рекордна продажба од 274 елитни станови во своите еко објекти во Скопје и во Охрид. Новини кои во 2013. Година го подигнаа квалитетот на стамбените објекти на градежниот бренд на уште повисоко ниво е научната потврда на врвната асеизмичка стабилност на стамбените објекти од високата А класа, што на станарите ќе им заштедува енергија и пари за грејење 6 пати повеќе од порано. Интересен е податокот за возрастната структура на купувачите, кој во модерниот стамбен комплекс Adore во Новолизјече општина Аеродром Скопје, каде компанијата наскоро ќе гради уште два стамбени објекти, се на возраст од 30 до 40 години, што значи релативно помлада популација, додека од 40 до 50 години се купувачите на станови во елитните објекти подводно во Скопје и Билјанини извори во Охрид. Примерот на Adore Engineering дека може да се прави успешен бизнис и во Македонија и на Балконот се потврди со лидерското прво место на компанијата во градежниот сектор, Високо градба и позицијата на 12-та најуспешна компанија во Македонија во 2012 година според Централниот регистар на Република Македонија. Adore Engineering, која годинава го ребрендира логото со акцент на градежната дејност, во третата деценија размислува за збогатување на дејноста со нови развојни можности и бизнис проекти. За среќна нова и желбите во 2014 година, изјава добивме од генералниот менеджер, професор доктор Ванчо Чифлиганец. Мојата желба да сите македонци, македонски граѓани бидат живи и здрави, да ја честитам Божиќните празници, новогодишните празници, да ни живее Македонија и да ни живее македонскиот народ. Да имат многу здравје, среќа, успех, љубов во животот. Кога тоа има, ќе има и успех и во работата. Се надевам дека уживавте во овие новогодишни минути на Живот со стил, ќе ви посакам многу здравје, љубов, среќа, благосостојба во вашиот дом и на вашите најблиски и се разбирам, гледате Живот со стил во следната 2014 година. Среќна нова 2014, ви посакувам емисијата Живот со стил, уживајте во празниците. Поздрави, секое добро!